регулациони вентил го е. Ако де са иде после тава? После иде, повиваме еден електровентил, кој го палим овамо исто автоматски и пребацуваме вода. Па помша, кој пребацуваме после тава жо тулуване. Плана ми е значи да... Да радиме рециркулација. Да ово сталожно лагуно поставиме пумпу, да разпрскуе шта? Да право? Да разпрскуеме депонију због повеќе, да боле се горе, са цистернаме и враќаме. Али боле е да имаме пумпу на тистам од дуби. Ако тогава не стиле, пусте го канал, ако достигне трече. Добро. Дар се енергетики за истражно подручје, кога можеш да ги фоне надоле. Ние имаме еден контур за пиезометар 5, кој се влази на върху и 4 пиезометари изпотела депонија.